ново издание. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лејен го представи новиот пакет санкции што вклучува забрана за сета руска нафта. Увозот на сурова нафта ќе запре во рок од 6 месеци. Војната во Украина се одлоговлекува. Интересот на донаторите слабе, додека хуманитарните потреби се зголемуваат. Генералка викенд во Северна Македонија. Волонтери ќе чистат паркови, реки, езера низ македонските градови. За иницијативите и очекувањата ќе ви кажеме. Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. На новиот пакет санкции од Европската унија кон Русија мора да биде едногласено одобрен од членките. Да бидеме јасни, нема да биде лесно, бидејќи некои земји членки се силно зависни од руската нафта, но едноставно мораме да го направиме тоа, рече фон дер Лајен пред Европскиот парламент. Еве ги неновите детали. Фон дер Лајен рече дека фамозниот пристап ќе во возможи на членките на Европската унија да најдат алтернативи за рускиот извоз, да ги надминат негативните ефекти врз глобалните енергетски пазари, помагајќи да се максимизира притисокот врз Русија додека се минимизира колатералната економска штета. Предложените санкции од ЕУ исто така вклучуваат отстранување на најголемата руска банка Сбербанк од меѓународниот систем за трансакции и пораки SWIFT и наведување на листата на високи војни офицери кои извршиле злосторства во Буча и оние кои се одговорни за нечовечката обсада на Мариопол. Државниот секретар Блинкен и британската министерка за надворешни работи Транс разговараа за поддршката за Украина. Порпорот на Стејт департментот Нед Прајс рече дека дипломатите зборувале за дополнителна безбедносна и хуманитарна помош за Украина и континуирано трансатлантско единство. Американскиот претседател синоќа ги пофали работниците кои произведуваат против тенковски ракети. Джо Бајден во фабрика за производство на Lockheed Martin во градот Троја, Алабама, ги спореди со американските работници за муниција за време на Втората светска војна. Ракетите чинат повеќе од 200.000 долари, а Бајден призна дека тековната поддршка на САД за борбата во Украина против Русија нема да биде ефтина. А како што војната во Украина продолжува, хуманитарните потреби на земјата растат. Проблемот е што американските добротворни организации во исто време забележуваат забавување на донациите. Волонтирањето е приоритет за Владислав Шпаков, кој емигрирал од Киев во 2016-та. Како ко-собственик на компанија за преместување по кучнина, Шпаков троши околу 400 долари за транспорт за донирани стоки од Вирџинија до Делавер, нивната крајна дестинација, неговата родна земја, Украина. Губиме пари затоа што треба да платиме за бензинот, а знаете, имаме вработени. Но ние сме украинци и треба да помогнеме. Потребни се луѓе за помош, парични средства и донации за добротворните организации со седиште во САД да стигнат до украинците. Засилените напади на Русија ги влошуваат работите. Како што војната се одолговлекува, интересот на донаторите ослабува, додека хуманитарните потреби се зголемуваат. Добротворните организации ги преиспитуваат своите стратегии. Има многу магазини низ САД и мислам дека луѓето сега сфаќаат дека треба да се фокусираат на тоа што го прифаќаат и во кој капацитет. Се фокусиравме на тактичката медицина. Но доколку донираните стоки не вредат повеќе од трошоците за испорака, некои добротворни организации решаваат да не ги испратат во Украина. Донациите се користат за помош на локалната економија кога е можна, вели основачот на Светската централна кујна со седиште во САД, готвачот Хозе Андрес. Неговиот тим ги мобилизира работниците во рестораните за да им служат свежи оброци на украинците. Ако ја увеземе целата храна, ќе ги направиме земјоделците уште посиромашни. Идејата е да се действува и да се купува локално. Европската унија одвои 143 милиони евра за луѓето погодени од војната. Во март, администрацијата на Бајден најави дополнителна милиарда долари за хуманитарна помош во Украина. Некои мислат дека може да се направи повеќе. Постојат различни начини да се потрошат парите. Мислам дека на ниво на влада најдоброто нешто што треба да се направи е да се снабдуваат големи количини храна или лекови. Кога станува збор за индивидуални донатори, непрофитната Global Giving вели дека има одредено забавување на поддршката.
Ова се претвора во една од најбрзо растечките бегалски кризи и постои голема загриженост за тоа како ќе изгледа на подолг рок. Борис Лавоненко, кој е роден во Харков, останува оптимист дека алтруизмот ќе надвладее. Собирањето медицински материјали за неговите поранешни сонародници го прави да се чувствува подобро, дури и ако изгуби дел од работата во неговата автомеханичарска работилница. Треба да бидам во продавницата и да го водам бизнисот, но за жал не можам. Ке заработиме подоцна од како ке победиме. А за крај на News Flash дојде пролет и време е за големо чистење. Таква акција ке се одржи на 25 општини во Македонија, на која организаторите очекуваат масовна вклученост. Вела дека еден од начините да се задржат младите во земјата е да им се овозможи здрава животна средина. Тоше Огњанов има повеќе детали. Големо пролетно чистење ќе се случува на вториот генералка викенд, што од 6 до 9 мај ќе се одржи низ земјава. Бројни волонтери се очекуваат да ги расчистат парковите, игралиштата, дворовите од училиштата и градинките и многуте излетнички места. Генералка викенд ќе се случува секоја пролет во вториот викенд од мај. Минатата година учествуваат 10 општини, годинава се 25 општини. Иницијативата доаѓа од организацијата Menen Mountain, што е водат Гордана Софија и Ханес Јекл. Се работи за 10-годишен проект, чија главна цел е создавање услови за напредок и здрав живот за новите генерации. Ако сакаме да живеат тука младите, да останат, да творат, да ги со реализираат нивните идеи, треба да им можеби да им овозможиме како повозрасна генерација, како поодговорна и таква и средина, таква клима. Првин да исчистиме земјата од отпад, од отпадот што е насобран во изминатите 20 или 25 години, што е навистина поразително, и потоа да пробаме да ја оплемениме со заседување нови дрва. Ханес е од Австрија. Вели дека во минатото и таму односот кон животната средина не бил сјаен. I mean Austria has not been so clean in my childhood. For instance, we had a river nearby the town that I come from, which was the most polluted river in the whole Europe. And I remember when I was going with my foot into that water and I put it out, it was full of red blisters. So it was a horribly polluted area, actually, where I grew up. But people in the 90s and especially in the beginning of the 2000 years finally realized that this is a dead-end road and that pollution means death. Вели дека на австрийското општество му биле потребни 15-тина години за да развие здрави еколошки политики, но голема улога во тоа одиграле и самите австрици со решителноста да ја заштитат животната средина. It is not impossible for a country like Macedonia or other countries in the Balkan areas who are suffering from similar problems because it is coming from the people. If the people are not taking responsibility about their surrounding, then no law in the world can force them to do. If you don't love your country cannot love you. Австрийското искуство покажало дека селектираниот отпад може да биде и доходовна гранка. We can sell the plastic, we can sell the paper, we can sell the glass, we can recycle it, and with that money we can build a new infrastructure for a surrounding and a life that is worth being lived. Организаторите се надеваат на масовност и вклучување луѓе од разни возрасти, професии, етникуми. Значи сите здружени без разлика на политичката, религиска, етничка, родова определеност, сите заедно да учествуваме, да си исчистиме средината и да го отстраниме отпадот од минатото, за да можеме да изградиме зелена иднина. На ланскиот генералка викенд учествувале 1000 волонтери и биле собрани 175.000 килограми отпад. За годинава се очекува бројот на учесници да биде двојно поголем. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов. Тука е крајот на News Flash. Јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За повеќе информации, подете на glasnaamerika.com. Следете не преку социјалните медиуми. Пријатна вечер, се гледам утре.
Thank you.